Почитувани, една од низата неправилности и фалсификати кои се случија при гласањето на 24 март беше и така наречениот бугарски воз. На избирачкото место број 119 во Основното училиште Климент Охридски откриено е и преведено лице кај кое беше пронајдено гласачко ливче надвор од гласачкото место. Ова, според Кривичниот законик, е класична повреда на изборите, фалсификат. Иако случајот е пријавен во Општинската изборна комисија, оттаму немаше никаква реакција. Уште поскандалозно е тоа што, иако лицето беше приведено, овој случај не влезе во официјалниот дневен билтен на СВР Битола, што само потврдува дека владеачката партија ја стави и врхушката на битолската полиција во функција на фалсификување на изборите. Секоја чест за професионалните полицајци. Почитувани граѓани, само вие можете да го спречите ова режимско лудило. Ве повикуваме во недела масовно да излезете на избирачките места и да гласате по сопствено убедување. Не дозволувајте да бидете инволвирани во валканите игри на ДПМНЕ, бидејќи за секој изборен прекршок следува затворска казна.